Здраво, другарчиња, и добродојдовте во нашето детско катче. Овде имаме три прекрасни сликовници. Со приказни: Волшебната капа, Чудниот сон на врапчето и Детето со звезда на челото. Но и со нас е професорката Ана, која што ги издаде. Какви приказни се овие? Ова се приказни, кои што можеме да кажеме, да ги поделиме, така да кажам, во три групи. Првите се басни, значи Чудниот сон на врапчето, така, тоа се басни, односно народни приказни во кои што зборуваат животните. Животните се главни ликови, те имаат своји особини, се караат, се лутат, се сакаат, значи, ги имаат особините на луѓето. И пораките што ги носат басните, обично се како наравоучение. Значи, од нив можеме да научиме како треба, односно како не треба да се однесуваме. Вторите приказни, втората сликовница е Волшебната капа. Тоа се реалистични приказни. Приказни од секојдневието, приказни во кои што ликовите се реални, нема волшебни елементи, нема фантастични моменти во самите приказни. И во нив ликовите се ликови кои што реално постојат, меѓутоа и тоа се приказни кои што носат соодветни пораки. И третата книга, Детето со звезда на челото, е сликовница која што содржи волшебни народни приказни или сказни. Тоа се приказни кои што имаат волшебни ликови. Најчесто ќе ги сретнете ликовите на волшебниците, на самовилите, приказни во кои што имате волшебни елементи, например, волшебни стапчиња, волшебни килимчиња со кои што ликовите се пренесуваат од една во друга земја и така натаму. И најчесто волшебните приказни, односно сказните, имаат среќен крај. А што е народно творештво? Народното творештво треба да го разберете како нешто што ни е оставено од предходните генерации, односно од нашите баби, дедовци, прабаби, прадедовци. Дали може да го замислите, например, времето кога нашите постари немале мобилни телефони, немале таблети, немале компјутери? Можете ли тоа да го замислите? Да, или не ви е близко? Да. Бидејќи вие денес живеете во време на развиена технологија и не можете да замислите дека тие некогаш ги немале сите тие телефони и таблети и времето го поминувале, односно се дружеле меѓу себе, раскажувајќи си приказни. И на тој начин народното творештво почнало полека-полека да се создава. Значи, од старо, древно време, приказните почнале да се создаваат и по устен пат, со раскажување, се пренесувале од една на друга генерација и така ние денеска ги имаме приказните, например, за Пепелашка, за Снежана, за Јованче и Марика и сите тие приказни кои што јас сум ги собрала во овие три сликовници. Како се создаваат народните приказни? Народните приказни се создаваат по устен пат, односно, како што кажав предходно, луѓето си ги раскажувале. И бидејќи народната приказна нема автор, значи ние не можеме да кажеме дека приказната Детето со звезда на челото ја напишал тој и тој, значи не постои име и презиме на авторот, заради тоа што народот всушност е автор на народната приказна. Бидејќи ако јас знам една народна приказна, ќе ти ја раскажам тебе. Подоцна ти ќе ја раскажеш на Магдалена, меѓутоа во моето раскажување јас ќе додадам нешто, ти во твоето ќе додадеш нешто и така генерацијски до денес стигнале различни варианти или различни примери од една иста приказна. И така со текот на времето се градело народното творештво до денес. Меѓутоа морам да ви кажам дека народното творештво не се само приказните, туку тоа се исто народните песни, поговорките, пословиците, гатанките, заспивалките, оние песнички што мајките им ги пееле на своите деца за да ги заспијат, понатаму брзозборките, игрите, значи сето тоа е народно творештво. А какви се народните приказни, за што се раскажува во нив? Народните приказни имаат различни теми. Најчесто во нив се раскажува, например, за некој јунак кој што треба да помине 7 гори, 7 планини, 7 мориња, за да стигне и да си ја најде својата принцеза. Ги знаете тие приказни?
така? Или, например, приказната во која најмалиот брат од тројцата браќа е секогаш најумен, најмудар, и тоа е тој што треба да ги помине сите, така да кажам, проблеми, маки во животот, за да стигне до својата, сакана, која што на крајот станува негова сопруга. Или пак, тој е сиромашен, најмалиот син, потекнува од сиромашно семејство, меѓутоа заради тоа што е најумен, најдобар и така натаму, на крајот станува кралски зет или царски зет. Најчесто во приказните се зборува за далечни кралства, за далечни царства. Значи, како почнуваат најчесто народните приказни? Си било некогаш во некое далечно кралство, така? Да, да. Или си бил некој сиромав човек што имал, кој имал тројца синови, така? Да. Или си била некоја убава девојка која што била сиромашна и така натаму. Значи, скоро никогаш во приказните нема да сретнете каде се случува дејството или како се вика принцезата. Таа е секогаш принцеза, таа е секогаш умна девојка, таа е секогаш добра девојка. Ме разбирате? И секогаш крајот на приказните е среќен. Дали ги напишавте приказните сама? Значи, овие приказни јас ги адаптирав. Знаете што значи да се адаптира? Тоа значи да се прилагоди на возраста на децата. Ова се приказни што се што ги создал народот. Јас само ги земав, ги скратив заради тоа што тоа се приказни кои што некои од нив се и по 10 страници. Може да замислите, долги се најчесто, бидејќи народниот раскажувач раскажува долго, раскажува, објаснува надолго и на широко. Јас ги скратив, ги направив да бидат разбирливи за децата. Имате зборови кои што, например, вие не ги знаете. Јас морав да ги дообјаснам тие зборови. Тие се викаат архаизми, тоа се стари зборови. Еве, например, во една приказна ќе сретнете Арслан. Го знаете преводот на зборот Арслан? Не. И јас морам да кажам, да дообјаснам дека тоа е зборот турскиот јазик, што значи лав. Значи, народните приказни имаат многу стари зборови, кои што децата не ги разбираат, и затоа јас морав да ги дообјаснам, за да ви ги приближам и да ви станат лесни за читање. А ги смисливте ли? Не ги смислив јас. Значи, тоа се народни приказни кои што, повторно ќе кажам, ги смислил народот, ги смислиле нашите предци, а јас само им дадов нова форма и нов облик, и заедно со убавите илустрации што се направени, значи тоа што го гледате како цртежи, да ви бидат поблиски и поубави за читање. А како дојде на идеја да ги прилагодиш приказните за деца? Како дојдов на идеја? Идејата не беше само моја, тоа е еден тим на луѓе кои што работеа всушност на овој производ. Меѓутоа, секогаш чувствував дека имаме потреба од вакви сликовници со народни приказни со кои што децата не се сретнале до сега. Значи, ова се ретки приказни кои што нема да ги сретнете многу често во книги, во зборници. Например, приказната за Пепелашка ја знаеме сите, така? Да. За Снежана ја знаеме сите. Значи, тоа се сказни кои што се доста често читани, презентирани. Овде имате приказни кои што се и од струмичкиот крај, меѓутоа и од пошироко, но поретко се среќаваат. Јас ги најдов во тие стари книги, собрани од луѓе што се викаат собирачи. Тоа се луѓе кои што одат по селата, одат на терен и од повозрасните луѓе што ги знаат приказните ги запишуваат и потоа ги објавуваат во книги. И јас оттаму ги прочитав тие приказни, меѓутоа дел од нив се и од моето детство. Тоа се приказните што ми ги раскажувала мојата баба, мојот дедо, се навратив на тоа, значи се вратив назад во времето, се вратив на возраста на која што сте вие, се присетив на тие приказни и се обидов да ги прераскажам кратко и да им ги подарам на децата. Дали ти сакаш приказни? Мислам дека не постои човек кој што не сака приказни. Верувам дека вие децата ги сакате приказните, така? Да. Ги сакате заради тоа што сте деца, меѓутоа ние возрасните како растеме, како стануваме возрасни, се повеќе посакуваме да бидеме деца, да се вратиме во детството заради тоа што детството е најубавиот период
од животот на секој човек, а најубавиот начин да се вратиш во детството е да се присетиш на детството, а јас се присетувам на детството токму преку читањето приказни. И тоа што го памтам од моето детство се приказните. А која ти беше милена приказна кога беше дете? Кога бев дете, имав повеќе омилени приказни. Имав приказни кои што, например, не сакав да ги слушам. Не сакав да ги слушам заради тоа што внатре имаше вампири, вештерки и некако чувствував страф додека ги слушав, додека мојата баба ги раскажуваше. А оние што ги сакав беа приказните, например, за принцезите, за принцовите, оние приказни кои што имаат најчесто среќен крај. И една од најубавите приказни што ја памтам од моето детство е токму приказната «Детето со звезда на челото». И може би затоа оваа сликовница со волшебни приказни го носи тоа име. Благодарам. Ви благодарам и на вас. Детето со убавото дзвонче. Си било едно детенце кое носело убаво дзвонче. Играјки си, го извадило дзвончето и го закачило на едно дрво. Додека да се сврти, дрвото пораснало толку високо, што детето не можело да го досегне. Го замолило дрвото да му го врати, дзвончето, но дрвото му рекло: «Сега кога си растам право и гледам во небото, не сакам да се веднам кон земјата». Детето тргнало да бара помош. Најпрво е сретнало секирата и ја замолило да го пресече дрвото, а секирата одговорила: «Сега, кога си сечам тенки гранки, не сакам да сечам дебело дрво». Детето продолжило понатаму и дошло до огнот да го замоли да ја изгори секирата, а огнот му одговорил: «Не сакам да горам железо, кога си горам убави гранки во огништето». Одејки, стигнало до една река и рекло: «Водичко, те молам, изгасни го огнот. Огнот не сака да ја изгори секирата, секирата не сака да го пресече дрвото, а дрвото не сака да ми го врати дзвончето». «Не сакам, кога течам право, треба да течам по друго корито», одговорила реката. На крајот, кога веќе ја беше загубило и последната надеж, сретнало една крава.
Кравички, те молам изпий я водата от реката. Водата не сака да го изкъсна огнът. Огнът не сака да я изкори секирата. Секирата не сака да го пресече дървото, а дървото не сака да ми го врати звончето. Кравата се съгласила под услов детето да й донесе тревичка от ливадата, що е носил некой селнец. Детето е донело тревичката. Кравата я изела тревичката и я изплашила водата, дерайки я изпие. Водата го изплашила огнът, огнът се стърчил към секирата, секирата бегайки удрила в дървото, дървото паднало, по детенцето си го взела своето звонче. Чудният сон на врабчето. Едно мръзливо врабче сладко се спияло в своето гнездо. Зимата само що не дошла, а то не ни помислувало как я помине без храна. Залудно работи, залудно не седи, вели една народна мудрост, но врабчето не размислувало така. Додека сладко се спиело, сонило един чуден сон. Около него се събрали много пилини. Облечени са на юбава облика, имали златни клонови, пердови усите бои, а очите им блескали са на юбави светлини. Врабчето воздивнало и рекло, колко ми е сиромашно моя ворува. Затоа си рекло, руба краси, руба гнаси. Само що го помислило тоа, се случило чудо. Цялото тело му се прекрасило са на юбава шарена со најубави шарени пердови. Врапчето од радост почнало да скока од гранка на гранка. Така радувајки се, пред него се појавил еден голем орел, кој сакал да го грабне. Врапчето со страф си рекло, попусто се радував, убаво рекло, не ките се со туги перија. Ах, колку сакам да си бидам старото врапче и спокојно да се спијам во моето гнездо под стрејата. Тогаш врапчето се разбудило од страшниот сон. Кога видело дека се што се случува било само сон, скокнало от гнездото и радостно търчаки по ливадата запеяло. Чик-чирик, чик-чирик. Народна поговорка. Мирният сон е негоремо богатство. Во една кукичка, недалеко от селото си живеело едно сиромашно момче. Во соседното небесно царство живеела некоя принцеза, керка на царот на облаците, на која е било предвидено живото да го помине со најубавото момче. Еден ден, девојката дошла кај момчето и му е раскажала својата приказна, со желба да остане кај него, бидејќи за неа, тоа било најубавото момче. Момчето било многу сиромашно, а таа, бидејќи била керка на цар, од другиот свет, донела од своето богатство. И така почнале заедно да живеат скромен и среќен живот. Еден ден, девојката направила преубав вес и му го дала на момчето, да го продаде на пазар. Кога разбрал царот на таа земја за девојката која прави најубави везови, посакал да ја земе во своето царство. Затоа царот му дал на момчето три тешки задачи. Првата задача била да донесе тапан кој сам ке свири. Момчето, не можеки само да одговори на задачата, побарало помош од својата умна жена. Таа му дала совет да земе тапан, да го отвори и внатре да стави рој пчели. Како пчелите летеле и удирале на тапанот, така тој сам свирал. Втората задача била да искае кожула од пепел. Жената на сиромашното момче взела конец, го намачкала сиот смола, го ставила во пепелта и од него исткала кошула која изгледала како да е плетена од пепел. Последната и најтешката задача која момчето ја добило од царот била да му донесе 9 грома, без надеж дека ќе најде решение. За оваа најтешка задача, до сега момчето тажно се вратило во домот. Но мудрата жена му рекла дека оваа вечер ќе треба да преноки надвор, а утрото 9 грома ќе го чекаат пред вратата. Така и сториле. Момчето си легнало, а девојката излегла надвор, се качила на една планина и го викнала својот татко, царот на небото. Таа му кажала зашто станува збор и дека и се потребни незините браќа, облаци, за да ѝ помогнат да не се раздели од саканото момче. Таткото рекол,
Биди спокойна, керко, ке направам се за твојата среќа. Утрото, момчето го разбудиле силни удари на вратата од куќата. Исплашено ја отворило вратата и пред него се појавиле 9 грома, подготвени да заминат кај царот. Облаците праќа на небесната принцеза, заедно со 9 грома, стигнале до царскиот двор. Кога видел царот дека момчето ги исполнил сите три тешки задачи, му рекол: «Ти си умно и вредно момче, но имаш уште поумна и повредна жена. Затоа, сега оди си кај неа и срекино да си живеете до крајот на животот». Момчето си заминало со насмевка на лицето и среќа во душата. Детето со ѕвезда на челото. Еднаш многу одамна, шетајќи по царството, царскиот син сретнал три сестри. Првата сестра му рекла дека ако царскиот син ја одбере неа за жена, ќе му смеси погача без брашно, цело царство да јаде и никогаш да не се потроши. Втората сестра му рекла дека ако ја одбере неа за жена, ќе исткае платно цело царство да го облече и пак да остане од него. Третата сестра му рекла дека ако ја одбере неа за жена, ќе му роди син со ѕвезда на челото. Царскиот син ја одбрал третата сестра. Двете љубоморни сестри смислиле многу лош план. Кога се родило детето со ѕвезда на челото, го зеле и го однеле во блиската шума. За среќа во шумата го нашла една срна. Таа го зела со себе и го доела цели 6 години. Еден ден, додека детето се играло покрај езерото, дошол некој човек качен на гемија. Детето, бидејќи не растело со луѓе, не го знаел човечкиот јазик. Добриот човек го повел со себе и го однел во својот дом. Почнал да го учи да зборува, го носел на училиште. Детето со ѕвезда на челото станало добро и умно момче. Се расчуло во царството дека има момче со ѕвезда на челото. Царот, пристапувајќи се на ветувањето од својата жена, посакал да го види момчето. Кога дошло момчето, царот го прашал: «Кои се твоите родители?» «Татко ми е овој добар човек, а мајка ми е срната што ме доеше», му одговори момчето. Тогаш царот го однел момчето во темната соба каде што била неговата вистинска мајка. Таа веднаш го препознала, силно го прегрнала својот син, за кога знаела дека еден ден ќе се врати. Побарала од царот да не ги казнува сестрите. Нивната најголема казна ќе биде срамот кој ќе го носат до крајот на животот, му рекла таа. Другарчиња, тоа се за денес. Гледајте на следната сабота. Довидување до следното другарување.